Пратеникот на ВМРО ДПМН Антонио Милошовски побара итна дебата во собрание за темата Бугарија. Тој преку писмо им се обрати на премиерот Димитар Ковачевски, министерот за надворешни работи Бујар Османи, од кој бара до законодавниот дом да ги достават протоколот кој се однесува на договорот за добрососедство со Бугарија и преговарачката рамка доставена од француското председателство. За документите кои се однесуваат на Македонија, владата нема право истите да ги крие од јавноста, туку има уставна и морална обврска да прифати и да учествува во собраниска расправа, пишува Милошовски во писмото. Шефот на дипломатијата Османи пак преку социјалните мрежи одговори дека формално досега не е добиен француски предлог како можно решение за блокадата од страна на Бугарија и оттука нема можност било каков предлог да се достави до собранието или неговите тела, напиша Османи и додаде дека протоколот што се споменува во јавноста е работна верзија, која можеби ќе представува записник од одржувањето на меѓувладината комисија меѓу Македонија и Бугарија, предвидена со договорот за добрососедство од 2017-та. Во меѓувреме пратеникот и подпредседател на ВМРО ДПМН Александар Николовски од Страсбур порача дека францускиот предлог е целосно спротивен на македонските национални интереси. Тоа е документ кој што значи поништување на Македонија, на македонскиот народ и македонскиот јазик. Останува нејасно зошто има целосен молк од страна на владата, премиерот Ковачевски и министерот Османи. Единствениот логичен одговор е затоа што на тоа се согласиле. Со реакција се јави и Левица, и оваа опозициска партија смета дека предлогот ја деградира македонската државност и бара типно прекинување на преговорите. Денешното барање на Милошовски доаѓа откако вчера Институтот за демократија и Институтот за европски политики побара итна собраниска седница за францускиот предлог со образложение дека ова прашање го надминува мандатот на владата.